За разлика од минатата година, граѓаните многу помалку пазаруваат за предстојните празници. Велат кризата која ја предизвика пандемијата си го прави своето, па џебот е поплиток. Покрај тоа што е без парица, граѓаните се жалат дека мора да елиминираат дел од производите затоа што трговците пред новогодишно ги кренаат цените. Море како надуваат цените, ама што да му прање тоа, а ќе пазариме, мора нешто да има на асал да се сави. Па има, Бога ми, има некои цени. Ептен се покачени. А све е поскапено, сумесното, месо, послед и зеленчукот е поскапен. Веселбите и дружбите на полни трпези до раните утрински часови се синоним за новогодишната прослава помеѓу луѓето, но тие ќе бидат оставени за некои подобри времиња. Годинава празничната еуфорија речи си и да ја нема, а празничните прослави и дружби ќе бидат заменети со поскромна трпези во кругот на најблиските, велат граѓаните за предстојните празници. Нема штимум плюсто, сам сум дома, фамилијата ми е во Германија, не дојдо. И така да сам човек нешто така скромно. Па не е тоа што беше веќе. По дома, така да нема потреба. Да ти кажем право, само дома сакам со децата. Годинава малку поскромно. Покрај тоа што стандардот паѓа, малопродажните цени растат. Според податоците на ССМ, потрошувачката кошничка од почетокот на годинава, заклучно со декември, пораснала за 1000 денари. А тоа најмногу се должи на поскапувањето на струјата, како и зголемените цени на прехранбените продукти, каде е забележан раст за околу 500 денари месечно.